Poštovani, dobar den, ги следите вестите на Канал 8. Општина Кучани е на чекор до групата на презадолжени општини во Македонија. Според кредитниот рейтинг, годинава не ке може да бара многу пари од странски и домашни финансиски институции за да се реализираат најавените инфраструктурни проекти. Влезена ли е локалната самоуправа на Кочани во опасната црвена зона за задолжување со кредити, што треба да се отплакеат од општинскиот буџет? Дилемата за ова е реална, со оглед на обврските за земените, а неотплатени кредити. Со оглед што законските прописи определуваат вкупното кредитно задолжување да изнесува до 30% од оперативниот буџет, локалната власт нема многу можности за финансиски експерименти за земање по заемници од домашни или странски извори. Со земените кредити во изминатите неколку години, веќе е помината горната граница на лимитот од околу 1.800.000 евра. Само како подсетување, жителите на општина Кочани во наредните години веќе имаат завраќање кредити од 2 милиони евра, од кои половина за јавното осветлување и уште половина за изградбата и асфалтирањето на 10 улици во градот и на селбата Оризари. Кон новија обврски треба да се додаде и кредитот од 600.000 евра, што во 2009 година беше земен од Светска банка за замена на главниот водоводен цевковод од средната зона во градот. Поради тоа, евентуален нов поголем кредит на општината широм ќе ја отвори вратата за влез во групата на презадолжени во државата. Таквата можност постои ако се земе предвид давањето приоритет на проектот за изградба на кружен тек на двојниот мост кај гимназијата. Проценката се дека трошоците за овој објект ќе изнесуваат меѓу 600 и 700.000 евра, а финансискиот извор се уште не е утврден. Во калкулациите за кредитниот рейтинг на општина Кочани не се земени предвид на трупаните долгови на училиштата, што според проценките до средината на минатата година изнесуваа 1,5 милион евра, од кои две третини се за бесплатниот превоз на учениците. Токму тоа веројатно ја плаши општинската власт, па на разгледувањето на предлог буџетот за 2017-та беше најавено дека во новата година таа ќе се сконцентрира на намалување на оваа голема финансиска дупка. Година не само што ќе ги стопираме обврските за средно и основно образование во однос на транспортот на ученици, туку имаме и намалување на обврските од претходните години и се стремиме тој тренд да го одржуваме. Без разлика дали ќе се стопираат обврските за трошоците на училиштата, локалната самоуправа на Кочани очигледно има доволно главоболки од каде да најде пари за покривање на сите планирани, но и непланирани непродуктивни трошоци. Свесно или не, со преселбата во објектот на Пониква, каде се изгласа буџетот за 2017-та, извршната локална власт како да сакаше од јавноста да ја сокрие грижата на совеста за финансиските јазли што доправа треба да ги отплеткува. Комуналното предпријатие Водовод ќе вложи близу 35.000 евра за купување половни службени возила. Огласот за јавна набавка е веќе објавен, а возилата ќе бидат наменети за превоз на работници и опрема за потребите на предпријатието. Комуналното предпријатие Водовод планира да направи делумно обновување на застарениот возен парк и дотрајните автомобили да ги замени со други. За таа цел во процедура е набавка на 5 половни возила, што би се користеле за превоз на работници, опрема и алат во редовното извршување на работните задачи. Вкупната сума што е предвидена за оваа намена изнесува над 2 милиони 150 000 денари, без обврските за данок на додадена вредност. Тендерската постапка за набавката е започната, а рокот за прибирање на понудите од заинтересираните понудувачи трае до 25 јануари. Според техничката спецификација, се планира да се набават 4 лесни патнички возила со пикап каросерија, во која освен 5 патници би можело да се превезува и лесен алат и опрема. При тоа се бара да бидат регулирани сите царински и други давачки, вклучувајќи ја и регистрацијата со осигурување од автоодговорност. Возилата не треба да бидат постари од 6 години, да имаат турбодизел мотор со зафатнина од 1300 сантиметри кубни и да ги задоволуваат така наречените Евро 4 норми. Исто така се бара тие да се потполно технички исправни со прва боја на карасеријата и без надворешни оштетувања. Сета вградена опрема треба да биде целосно функционална и да имаат сочуван ентериер. Возилата треба да се идентични, односно од иста марка и модел, иако нивото на опрема може да биде различно, но да ги задоволува минималните барања. Освен четирите патнички возила, со јавната набавка Водовод планира да обезбеди едно лесно товарно возило со пикап каросерија,
Во него треба да можат да се превезуваат двајца патници и поголема количина опрема или алат. Минималната носивост треба да биде 700 килограми, а како и останатите, и ова возило не треба да има поминато повеќе од 70 000 километри. Со оглед што јавниот повик трае до 25 јануари, доколку процедурата за набавката помине според планирањата, по склучувањето на договорот се очекува и спораката на возилата да заврши најмногу за 3 месеци. Продолжуваме на тема здравство. 137 ново заболени од грип во Кучани само во последната недела од 2016-та, регистрира Центарот за јавно здравје Кучани. Реалната бројка на заболени е многу повисока, со оглед на тоа дека голем број од луѓето се лекуваат во домашни услови и не бараат лекарска помош. Доста е зголемен и бројот на лица со горно и долно респираторни заболувања. Драстично зголемена бројката на заболени од грип во Кочани во последната недела од старата година. Ако за првите три недели од декември имаше само 26 заболени од грип, во последната недела од декември Центарот за јавно здравје Кочани регистрира уште 137 ново заболени, истакнува епидемиологот доктор Натка Карамфилова и додава дека променливото време си го направи своето и зголемениот број на заболени од грип во овој период од годината е очекуван. Последната 52 недела, последна недела од 2016, нагло се зголеми бројот на заболени од грип. Конкретно кај нас во Кочани, предходните неколку недели имавме 26 лица заболени од грип, а 52 недела ни се пријавени 137 ново заболени, така да вкупната бројка се искачи на 163 заболени од грип. Во Виница, последната 52 недела, имаме 38 ново заболени, во Пехчево 9, а во Берово до сега немаме добиено ни една пријава за заболен од грип. Според некои непишани епидемиолошки правила, овие бројки се официјални кои ги кажавме, а неофицијално тој број е повеќе кратно сигурно поголем, меѓутоа голем број од заболените не немаат побарано лекарска помош. Слично е состојбата, додава доктор Карамфилова, и со заболените од горно и долно респираторни заболувања, каде што пред последната недела од 2016-та имало околу 600 заболени, а само последната недела уште 300 ново заболени, односно бројката се искачи на над 900 лица. Затоа, препораките на лекарите остануваат исти, да не се мешаат здрави и болни лица, а тоа зависи од менталитетот на луѓето, односно заболените лица сами треба да бидат свесни да не се мешаат со здравите, оти грипот е лесно преносливо заболување. И во Виница само за една недела повеќе од 500 пациенти побарале лекарска помош заради инфекции на дишните патишта. Грип има, а превентивата е во јакнење на имунитетот, велат лекарите. Крајот на 2016 година, а посебно последната недела пред нова година, значително се поместија бројките во годишната статистика на епидемиолошката служба во Виница. Само за една недела од матичните лекари стигнале преку 500 пријави за пациенти со симптоми на воспаление на горните и долните респираторни патишта, а во 2017 здравствен дом Виница влегува со 42 официјално потврдени случаи на грип. Вкупната бројка на заболени од сезонски грип до крајот на декември 2016 година е 42 заболени лица. Тука сакам да истакнам дека најголемата превентива против сезонскиот грип, вакцинацијата во општина Виница помина беспрекорно добро. Вакцинирани се вкупно 400 лица, претежно на повозрастна популација, помина беспрекорно добро во општина Виница. И очекуваме дека по празниците, дека таа бројка на сезонски грип би растела уште, меѓутоа да се очекаме да видиме како ќе се движи таа бројка. Статистиката на заразни заболувања во 2016 година завршува со 91 пријава, значително помирна година во однос на 2014-та, кога имало 547 пријави заради епидемијата со овчи сипаници. Пријави за варичелата има и овие три месеци, вкупно 10 случаи, но услови за епидемија нема, бидејќи сите пријавени случаи се периодични и се од различни места.
сакам да истакнам дека предначат пред се гастроентероколитите, односно салмонелите, кои што ги имавме и во една епидемиска форма во периодот на летните месеци. Тука е по некој случај на скабиес, односно шугата, има по некој случај на туберкулоза, варичелата како опашка епидемиолошка од епидемијата која што ни се случи 2014 година, значи е присутна со неколку случаеви во текот на целата година. Мислам дека 2016 година со таа бројка од 91 случај на заразни заболувања е во едни нормални рамки. Судејќи по досегашната бројка на заболени, грипот доправа зема замав, превентивата е во јакнење на имунитетот, а возраста на заболените е од 15 до 64 години, но не се исклучени и децата од предшколска возраст, како и основците. Дел од граѓаните кои поднесоа пријави за легализација на дивоградбите не ја доставиле потребната документација и елаборати до крајниот рок што истече на крајот на минатата година. Во меѓувреме, постапката продолжува за веќе комплетираните барања, како и за оние од вториот продолжен рок за кои елаборати треба да се достават до крајот на оваа година. За околу една петина од поднесените барања за легализација на бесправно изградените објекти во Општина Кочани не се поднесени елаборати, односно не е доставена потребната документација за да се реализира постапката. Дел од причините за тоа лежат во навиката граѓаните да ги чекаат последните рокови за да побараат од приватните геодетски фирми да им ги подготват документите. Поради тоа се натрупала обемна работа, што објективно не можеше да се заврши во законскиот рок до 31 декември минатата година, кога истече последниот рок за доставување на елаборатите. Иако се најавуваше дека Агенцијата за катастар на недвижности и Комората на геодети на Македонија ќе бараат ново пролонгирање на крајниот рок за изработка на геодетските елаборати, во моментот државата нема ниту влада, ниту комплетиран парламент, па тоа не може да се реализира. Инаку, стручните служби во Општина Кочани досега реализирале околу 3600 барања за легализација на диво изградени куќи, доградби и надградби на станови и деловни објекти. За околу 130 барања беше донесено негативно решение поради неисполнување на потребните законски услови или пак тие се отфрлени како некомплетни. Одбиени се околу 50 барања на граѓаните за кои не постоеле услови објектот да им биде легализиран. Со тоа, од почетокот на рокот за легализација на бесправно изградените објекти до сега, постапката е завршена за околу 50% од вкупно поднесените 7500 пријави од првиот во 2011-та и од продолжениот рок до крајот на март минатата година. Најголем број од поднесените барања за легализација, односно околу 85%, беа за објекти што се наоѓаат на територијата на Кочани. Инаку, во вториот рок за легализација на дивоградбите, барања до стручните служби во Општина Кочани доставиле 1603 граѓани. За нив рокот за докомплетирање на документацијата, односно за доставување елаборати, истекува на 31 декември оваа година. Земјоделците не се плашат од казните. Лошата пракса на палење на страништата и понатаму не се искоренува. Со цел да не бидат фатени од земјоделските инспектори, тоа го прават во текот на вечерните часови. Земјиштето се уништува, а граѓаните се гушат во загаден воздух. Земјоделците се продолжуваат со праксата на палење на страништата. Апелите на надлежните од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство упатени кон земјоделците не вродуваат со плод. Освен штетата што настанува при палење на земјиштето, горењето на хумусниот слој и опасноста од пожари, деновиве е забележано и големо загадување на воздухот. Земјоделските инспектори редовно излегуваат на терен и прават обиколки. Изрекуваат казни за сите кои што ќе ги затечат да палат страништа, но велат дека тешко ги затекуваат сторителите. Согласно член 46 од Законот за земјоделско земјиште, според кој се забранува палење на оган на посевите и страништата, за прекрашување на законот предвидена е глоба од 1000 евра за правни лица, за одговорното лице 500 евра и за физички лица казна од 100 евра. За да ги избегнат казните, земјоделците страништата ги палат во текот на вечерните часови и потоа го напуштаат местото со цел да не бидат забележани од земјоделските инспектори.
Инако, инспекторите во соработка со територијалната противпожарна единица на Кочани вршат и едукација по населените места. Разговараат со земјоделските производители за штетата на земјиштето од палење на страништата и дека тоа е казниво со закон, но воочливо е дека ефект од едукациите нема, туку позитивен тренд на намалување на бројот на палења има само од изрекување казни. Следува информацијата од спортот. И годинава Обштина Кочани ќе организира манифестацијата за избор на најдобар спортист за 2016. По тој повод упати јавен повик за пријавување кандидати за во неколку категории, а рокот за поднесување на пријавите е до 20. јануари. Обштина Кочани се подготвува за организирање на манифестацијата за избор на спортист за 2016. година. И годинава локалната самуправа во постапката на одлучување кому ќе му бидат доделени наградите ги вклучува Сојузот на спортовите и новинарите. Од одделението за јавни дејности веќе го утврдиле календарот по кој ќе тече постапката. Организирањето на манифестацијата е повод да се упати повик до кочанските спортски клубови и спортисти да пријават кандидатура за изборот. Според пропозициите ќе се избира најдобар спортист за 2016-та. Најдобар млад надежен спортист, најдобра спортска екипа, тренер и најдобар спортски работник за 2016 година. Пријавите се поднесуваат во едношалтерската канцеларија на Обштина Кочани најдоцна до 20 јануари. При пријавувањето треба да се достават и копии од регистрацијата на спортскиот клуб, од освоените награди и признанија и образложение за кандидатурата. Спортистите поединци пак треба да достават копија од клубската легитимација. За денот, кога ќе се одржи свеченоста за доделување на наградите и признанијата, од Обштина Кочани дополнително ќе информираат. Почитувани, временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Ви благодариме за вниманието. Довидување.